Се зголемува бројот на поднесени претставки до Народниот правобранител во Струмица. Во последните 2 до 3 години забележано е зголемување за 30%, а од почетокот на годинава до денес регистрирани се 175 претставки од граѓаните. Според Славчо Тимов, народен правобранител од Струмица, повеќето од граѓаните се пожалиле од областа на правосудството. Народниот правобранител во овој период, веќе сме крај на оваа година, има зголемен број на поднесени претставки, и тоа некаде околу 20-30% во последните 2-3 години. Посетата, односно личното доаѓање на граѓаните во подрачната канцеларија Струмица е зголемено, може слободно да кажеме, и повеќе од 30%, што значи довербата на граѓаните во оваа институција перманентно се зголемува. Може слободно да кажам дека и во месец октомври имавме досега најголем број поднесени претставки и посети од граѓани на институцијата. Така да, овој период досега имаме поднесено околу 175 претставки, од кои, како и секоја година во годишниот извештај, како што наведувам, има најголем број поднесени претставки од областа на правосудството и финансии и царина. Голем број од граѓаните имаат поднесено претставки за радиодифузна такса, вели народниот правобранител од Струмица Славчо Тимов. Ќе потенцирам дека поднесените претставки што се однесуваат за финансии и царина од таа област, најголем број се однесуваат на претставки во однос на радиодифузната такса. Тој проблем е на ниво на Република Македонија. Граѓаните се жалат за обврска да плаќаат радиодифузна такса повеќе членови од исто семејно домаќинство, што е спротивно на Законот за аудио и аудиовизуелни услуги, и се однесуваат на претставки за лица кои се во странство, лица кои имаат промена во личните податоци, односно преселени лица, а кои се задолжени да плаќаат радиодифузна такса на друга адреса. Според Славчо Тимов, за разлика од минатите години, граѓаните се повеќе доаѓаат и се информираат за начинот на заштита на своите законски и уставни права.